Y de los tomates, un nuevo video. Cosa que me tiene se traídame. Soluye. Я звикивала мати гуснів, а ми по-негришко гуску, щоб віддати на місце до гостопіра. А маєте друге то відео, а де почнемо добарами, кажемо, како да го замити гібавео. Мусим, како да го освоїти гібавео. Значи, треба барем 40 да відео да ми лайкнуто на YouTube. Или сите 71, или 40. Да ми лайкните видео. Ацепт, айде. Шка ми дай. Чекайте. Лакин. Аля. Канцел. Weapon storage is full. Але я такі збрешем. От і мені давай. Мої. Найде ува. Не. Вада збрешем. Кита. Ува, ува. І ну. Лако. Блід. Сега можем да се прейдам с овој. И па, ајде, 2-5 вака. Дадов ваков? Добре, му дадов од моите шикари. 5 сториджи спу. Ти мораме само ова да му го дајме. Искрено вреди. Ајде. Сега ќе донираме то и чекайте кој е овој. Добро. Ќе дам јас ова. Ова. Еден пет ако може. И му дајме 56.000. Ајде, 5, 6. Пред. Значи, му дадовме 5 од 11 милиони 4 полова. И наши се петоите. Овие нема да ги давам на гивове, овие 4.7 милиони. Можда еден од нив, ама сваре нема. Иначе, зошто акаунт? Седуч, некои не знат дека, не знат како да ја направат акаунт. И зато решив и акаунт да... Значи, ајде да му донираме. Ооо, колко е јаден. Чеки. Вака ќе му донираме. Ред. Искрено, реди треба да мана. Кој не би мана, дури гледајте што има. Јас го направив по-богат. Ајде сега. Уште некој предни. Ако не е оцепне. Не цепни ова и гляне. Ке го пуштам още еднаш. Значи нема да биде тоа за ова видео. Туку ќе одам на друг сервер. Се гледаме на другиот сервер. Ете, дојдовме на другиот сервер. Ајде да продолжиме со трејдање.
38 sekundi, ovo je 36. Ovo je ova. Ajde ovo da poverimo. Niko ne maži me. 27 sekundi treba počekame. A zato je otepama neko od ovde. Ajde ovako. Sada provamo što 5 sekundi. Ajde, 3, 4, ajde može. To je. Ajde, Benika. Ajde, 2000 ova. Ova koliko? Mamo to ne odvesti. Hvala. Dajte tomu dajme. Iskreno zasluh. Pogledajte se opet, ima išao meč. Zasluh. Dobro. Legend. Ište 2 sekunde. Čekaj. Kod tenisa. Upuštiv mene od sada, dali to će prvati. Dobro. Dobro. Če moram da mu kancelnam, da izbrišem neko mač. Mi davaja. Ovdje ne mi treba to. Izbriši delitni. Eto tako, e sega pak da ga vikneme i da mu ga dajme. Работи. Ajde mu dajme ovaka. Weapon storage. Ajde plama 5 da mu dajme. Ready? 240 milioni moje, eto, ready. Eto go, ready. Ne možemo da mu dajme meč, ne znam zašto, ama. Ajde što idem da otrajdnimo. Smadaram. Ne, ovo je go otrajdno, većem se. Virgil Storm? Ne, go trade. Ajde, i Legend? Čeki. Nadu vam duka. Nema pa jaki roboti. I cancel, no. Ja skim da je ušte pojki roboti. Ajde, modim nas, mother. Abe, da ne može. Aj, virgens. A, beda. Aj, na, oj. Najdobro. Jedna, sveva. Celeri. Nadam neka nego ne utredno. Winged Devil. Da provamo. Никой пуки не идти.
тоа ќе ви за видео се нами кој се допадна, доколку се допадна ставите лайк, шер и субскрајб, а ние се гледаме во следното видео утре се надевам.